Брегалница се врати во Првата македонска фудбалска лига. Целта на Штипени беше остварена откако минатата сезона сините стана шампиони во Втората лига, а сега следува период во кој тимот ќе има сериозна реконструкција со цел да се изгради конкурентен ростер за настапите во фудбалската елита на Македонија. Брегалница ќе ангажира дури осум интернационалци, што е потврда дека сините ќе градат квалитетен ростер кој ќе цели кон што повисок пласман на табелата. Само прво засилување штипјанецот Дарко Стојанов, искусниот дефанзивец се врати од кожув, трансфер кој го објави М-Нет телевизија. Но во текот на оваа недела се очекуваат и првите сериозни засилувања со кои ќе се прави разлика во квалитет во сопствените редови. Брегалница веќе неколку дена е во тренажен процес и подготвува за прволигашките предизвици, а новата сезона ќе биде отворена 25 јули, кога во рамки на првото воведно коло сините ќе гостуваат кај шампионот Вардар.